Европскиот парламент доцна синоќа во Страсбур на пленарна сесија го разгледа извештајот за напредокот на Македонија во 2016 година, подготвен од известувачот Иво Вајгл. Европратениците загрижени за ситуацијата во Македонија. Според представникот на Малтешкото председателство Јан Борг, кој настапи во име на Советот на ЕУ, Македонија страда од поларизација и култура на поделби, а системски мани се регистрираат во судскиот систем, човековите права и борбата против корупцијата. Борг уште еднаш ја потенцираше големата загриженост поради тоа што се уште нема влада во Македонија. Очекуваме прв приоритет на владата да бидат реформите во корист на земјата и граѓаните и враќање на земјата на европскиот пат, рече Борг. Известувачот Иво Вајгл рече дека собранието не може да работи и да се формира нова влада поради системски обструкции и однесувањето на шефот на државата. Вајгл при тоа им се обрати и на соседите кои се мешаат во внатрешните работи на Македонија во време кога состојбата во неа е толку проблематична и комплицирана. Не треба да ја правите ситуацијата уште потешка со мешање во внатрешните работи. Македонија се соочува со големи предизвици на патот кон Европската унија. Сепак лично очекувам дека ќе дојде крајот на кризата, дека владата ќе се формира и дека ќе се обнови нормалното функционирање на парламентот. Порача Вајгл, додавајќи дека никој не треба да се чувствува потоа како губитник во националниот проект. Маријана Петир, хрватската европарламентарка, ги обвини САД и Албанија за мешање во политичката ситуација во земјата. Коментирајќи во врска со протестите во Македонија, Петир вели дека таа го разбира незадоволството на македонскиот народ кој не сака со неговата земја да се управува со тиранска платформа направена во друга земја. Додека Америка и Албанија јасно го покажуваат своето влијание во овој дел на Европа, институциите на Европската унија се многу пасивни, иако ги сметам за најодговорни за состојбата во Македонија поради блокадата на Грција. Земјата веќе 12 години неправедно се држи пред влезната врата на ЕУ и НАТО, смета европратеничката Петир. Едвар Кукан од Европската народна партија, известувач во сенка за Македонија, посака конечно да го види светлото во тунелот по неколку години криза во земјата. На крајот од дебатата еврокомесарот Невен Мимица порача дека влада во Македонија мора да се формира, но тој процес е во рацете на председателот и на локалните политички лидери. Гласањето за резолуцијата изработена од Иво Вајгл, која доби поддршката од европратениците, Советот и Комисијата на Европската унија во едночасовната дебата. Предвидено е да се гласа на првата сесија на Европскиот парламент во мај.